Општина Чешиново Облешево последниве месеци создава реални услови за работа на службите и одделенијата кои работат во самата општина. Така, во општинската зграда со поставувањето на ПОС терминалот во даночното одделение, граѓаните на општината од сите населени места и кои бараат услуга во неа по основ на разни даноци, ќе можат на брз, лесен и сигурен начин, без трошоци, време и нерви, да одат до банките, ќе можат од сега па натаму да ги плаќаат услугите во самата општина. Според градоначалникот на општина Чешиново Облешево, на овој начин граѓаните ќе можат да наплаќаат данок на имот, данок на промет, потоа административни такси и други разновидни давачки кон општината. Со ваквиот начин на наплата, општината Чешиново Облешево прави уште еден чекор напред во остварувањето на идејата за современа и ефикасна администрација која е целосно во служба на граѓаните. Ваквата иницијатива на градоначалникот Костадин Личков, најавувана повеќе пати досега, стана реалност за жителите од населените места во општината и истата мошне позитивно е оценета од нив, кои во иднина нема да патуваат до градот или во поштата во населеното место Облешево да ги плаќаат таксите и другите давачки кон